Активно работевме на подигнување на културното ниво во градот, а за тоа најголема потврда е богатата програма на овогодишниот Етно плоштад фестивал, кој во петте фестивалски вечери го посетија повеќе од 30.000 посетители. Настапија познати музички имиња од државата и пошироко, како Џенан Лончаровиќ, Влатко Стефановски, Горан Алачки, Синтезис, Два Бона, Ефто Пупиновски, Влатко Лозановски, Бени и Нон-Стоп, Жаре Бербер, како и многу локални бендови. Свечено се одбележуваше Денот на општината 23 август, кога најдобрите ученици од основните и средните училишта беа парично наградени. Реализирани се бројни други манифестации и културни случувања, како претстави, спортски натпревари, шоуа, драми, концерти, а во рамките на можностите, финансиски се помогнати и сите идеи на ентузијасти за збогатување на културните и спортските содржини. Од програмата Европа за граѓани, преку ЕУ Сейф мрежата за транснационална соработка, Општина Берово користи социјални иновации за промовирање на културното наследство и за развој на туризмот.